Да. То, што за беше отворено прашањето во соседните земји, конкретно е во Бугарија, споменавте. Бугарија, наставниците, тоа што и господинот Груевски го спомена во едно негово кажување денеска, се во Бугарија седнале со владата и се договориле просветните работници да земаат секоја година зголемување по 20%. Секоја година по 20%? Секоја година по 20%. Е, сега оваа година немале или не можеле 20%, дале 18%, зашто се реагира синдикатот. Да не испадам тоа како со ВМРО, секоја година по 10%, ама еднаш така беше. Епа, нека биде дури така, 3 години нека дадат по 20%, па едната и ќе ми ја простиме. Аха. Можда ма не е синдикално, меѓутоа ми кажам, и они сега отидуат до почетна плата 500 евра. Во Бугарија? Во Бугарија. Во Бугарија вчера имаме... Наставниците, така? Да, вчера имаме гости од Бугарија, од синдикатот Подкрепа, разговарапе исто на оваа тема, што ми се потврди тоа што го знаев и предходно, дека е така и одлични се. Министерот Манчевски, Гуја Малирија, добар ден, како сте, Манчевски? Слушнавте, слушнавте во Бугарија, почетна плата веќе, наставниците 500 евра. Ги знаете тие информации? Ние, како влада, работиме просечна плата за сите во државата да е 500 евра, така да се надеваме и наставниците дека ќе стасат до тоа ниво. И секако дека се една од дејностите која што треба да се даде врвен приоритет. Има едно вакво мислење. Се информирав помеѓу синдикалците. Владата сака да ги качи платите, има и средства. Ама некако е шубе, се срами, се плаши, шо ќе рече јавноста, ги наградуваме оние кои што и без тоа се пристојно платени. Па не, не согласувам. Ние прво сметаме дека апсолутно платите во јавниот сектор... Што ќе рече јавноста? Не, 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 платите во јавниот сектор не се воопшто доволни како што треба да бидат. И апсолутно последно време тоа се официјални податоци, просечната плата во приватниот сектор е повисока од колку во јавниот сектор. Не е за јавноста, навистина треба да сме реални и свесни колку има можности буџетот. И максимум што можеме да направиме, правиме и со ребаланс од сега, еве, ако немевме 5% во јавниот сектор, следната година намераваме уште повеќе, тоа се прави и сосема свесно го направивме тоа. Ние и кажуваме, го мотивираме овој дури бран на барање за зголемени плати, и така треба. Ние знаевме и свесни бевме дека кога зголемивме минималната плата, сега ги зголемуваме и другите плати во јавниот сектор, като една спирала што ќе се отвори на барања на зголемување на плати, тоа е здраво за обществото, така треба. Да, меѓутоа, тоа со минималната плата, како лавина ги помрднува сите други плати, така, што треба да пораснат заради нивелација, балансирање, и тоа сега од уба работа испаѓа проблем. Дали имате пресметки направено, дали тоа го имате предвидено, дека сето тоа треба да следува? Апсолутно. И ние сме, затоа реков, ние бевме свесни што ќе предизвикаме. И тоа сметаме дека е здраво и тоа ќе ги помрдне работите. Значи, нека не мора да почнеме. И ете, ние го направивме тој прв чекор, сега следува ново дополнително зголемување на минималната плата, веќе го најави премиерот, дека следните, не знам, за еден месец или слично. Така што, уште повеќе ќе имаме притисок. И така треба. Треба да се зголемуваат плати. Синдикатот. Вие пријател, партнер, непријател, порано имаше еден твит, имаше секоја партија која ќе дојде на власт има свој синдикат, само работниците, вработените немаат свој синдикат. Тоа е повеќе прашање за Неделков и за Груевски, ама како одат преговорите? Информации читам, УПО се закани, ако нема договор, ќе има штрајк, ќе има затварање на институциите, па упост меѓу другото, освен платите, бара и ден за скара на 2 мај, да се врати. Па не, добро, и јас ви сакал, и многу работи сакам, меѓутоа затоа така треба да кажам, да видиме што е реалноста. Во однос на синдикатија било кој, ние не разговараме само со упост, разговараме со сите синдикати што се заинтересирани да разговараат со нас, и организации, поединци, било кој. На овие проблеми, навистина, на што се несува дупло, ги сметам за партнер. Нашите преговори, факт е дека траат па и долго време. И мислам дека стварно е добро да веќе финишираме, да се договориме за тоа што можеме да се договориме, за да пред се бенефит имаат работниците и граѓаните. И сметам дека и нивните
ја не би ги рекол закани, туку најави дека доколку ете нешто не се исполнува, дека може да има некакви протести, па и тоа е нормално. И за тоа разговараме, во една нормална демократска држава, така треба да биде. Синдикатите треба да се борат за своите права, да бараат повеќе. Власта треба да кажува што може, што е возможно, што не може. И да се обидеме да најдеме заеднички начин и тие да не сватат нас колку се можностите и ние да се обидеме нив да ги сватиме што се нивните најгорливи, да кажам, проблеми и барања. И само со еден диалог, само со едни разговори и преговори, тоа може да биде така. Па веќе јас сум оптимист за тоа како ќе завршат нашите разговори. Еве Неделков и Груевски да ги прашам, додека вие зборувавте, некојаш клима потврдно со главата, но некојаш и вртеа со главата. Ајде да спуштеме кратко. Тоа е нормално. Кратко еве едно прашање да се вклучи Неделков, па после тоа Груевски. Океј. Ја многу кратко би сакал да искоментирам. Значи не треба да чекаме да подигнување на минималната плата да предизвика спирала, него по закон за минимална плата треба по вертикала во истиот момент да се зголемат платите. Значи, не треба вие да дозволувате ние со протести, со штрајкови да притискаме за да го добиеме тоа нашо ни следува. Значи, многу едноставно прашањето, затоа многу внимателно и не сакаме во јавноста да звучиме дека не сакаме минималната плата да се подигне, напротив, меѓутоа по автоматизам, односно по закон за минимална плата, да сите вработени во државата по вертикала, по исти процент да им се сголеми платата. Благодарам. Па добро, видете, може, апсолутно, па ќе кажам, јас би сакал да е тоа така, меѓутоа, за жал, толку е можноста на буџетот. Ние се обидовме како левичарска и социјалдемократска влада да помогнеме на оние најзагрозените, на оние што се со најниски плати. И тие ни се приоритет, да бидам искрен. И исто така, апсолутно не гледам ништо тука спорно, ќе се обидеме и за на по-високите позиции да интервенираме, затоа што, па ги кажам, некаде моравме да почнеме. Не може се одеднаш преку ноќ. Ако некој ги блокирал платите во јавниот сектор 10 години, ја знаеме кој беше тоа. Е, сега ние се обидуваме тие работи да ги исправиме. И наша политичка одлука е да им помогнеме на најзагрозените, но ние ќе имаат најниски примања и затоа тие први ќе го добијат ова и највисоко зголемување. Следуваат и понатака. Ова е протест, ви кажав, не е ништо проблем. И сите на крајот на денот се надевам дека сите ќе имаат можност да го почувствуваат што е можно побрзо. И ота ете, почнуваме со петте постојавниот сектор, зголемување на минималната плата, следува зголемување на пензиите. Она што можеме, парите ги враќаме кај граѓаните. Груевски. Па вака, јас мислам дека на никој работодавач, посебно на владата како најголем работодавач во јавниот сектор, не треба да и биде седно дали ќе има штрајк или не. А не смееме да се поведеме по тоа дека штрајкот е одраз на демократичноста во државата. Напротив, една влада ќе се декларира дека демократична доколку има развиен социјален диалог и низ социјален диалог се решаваат сите овие прашања. Бидејќи ево ние имаме искуство од минатото со штрајкови од 80 дена во 2000-та година во правосудството и скоро во 2016-та 60 денови. Значи, едноставно работодавачот ве остава да ви ја види силата и едноставно да ликува со вас, бидејќи не сте моќни едноставно, ево и штрајкот не помага, бидејќи работодавачот од другата страна, да кажам, неодговорно се однесува, барем во делот, ево ќе речам, на правосудството. Од друга страна, во законот следува 40% намалување за плата и затоа синдикатите се помалку се одлучуваат на штрајкови, туку на протести, блокирање на улици и така натаму. Затоа мислам дека владата треба да посвети поголемо внимание на социјалниот диалог, на решавање на прашањата на маса, на долги преговори ако треба, додека не се изнајде решение, и со аргументи. Јас се надевам дека ние сите синдикати кои истапуваме со аргументи. Само да кажам нешто. Ако се земе предвид дека во јавната администрација, значи она класична администрација, државните органи, локалната самоуправа и така натаму и администрациите во обвинителството и во судовите земат навистина ниски плати. Помлад референт има 13.883 со зголемувањето од 5%. Е сега, ако на него се извади превозот и храната од поранешниот износ од 3.010 денари, превозот и храната не е плата, тоа е трошок. Значи, тој има негде околу 10.000 нешто. Не му повеќе му се исплати да зема социјална помош, отколку да оди на работа. Добро, министре, одговор на ова, па да ве ослободиме.
Па не, видите, јас апсолутно согласен. Видете, голем дел од работничките права претходната влада претседна вработените во јавниот сектор, ги укина. И па, тоа се апсолутно е во право, господин Груевски. Меѓутоа се соочуваме со, за жал, многу потреби во многу сектори во општеството и сме разговарале, и свесни се и тие, и ги гледате, гледате каква е за жал атмосферата во јавноста за ефикасноста на јавниот сектор, на јавната администрација конкретно. И тоа се два паралелни процеси. Значи, ние мора и граѓаните да ги ја вратиме до вербата пред се во институциите во јавниот сектор, да се позадоволни за услугите што ги добиваат, паралелно со тоа ќе растат и платите. И пак ќе кажам, не можеме преклонати сите неправди да ги исправиме, за жал, ја сакам, ама не можеме. И затоа почнуваме чекор по чекор. Но мислам дека имаме разбирање кога седиме и разговараме во праве, господин Груевски, што вика, треба да е, ако треба и долго да треба преговорите, ми на крај да имаме добар резултат. Јас имам па и едно друго, друга малце можда логика на размислување, јас па му велам, дајте она што можеме, да се договориме веднаш да го договориме и да почнат работниците да ги добиваат тие бенефици, па ќе продолжиме да преговараме. Не викаме тука, прекинуваат преговорите, готово, постигнавме крајен колективен договор и завршена работа. Не, дајте она што можеме сега да го направиме сега. Ќе продолжиме да преговараме за другите работи. И морете, мислам дека искрена е желбата, луѓе да се борат за своите права и јас, како и сега министр за администрација, навистина сметам дека во делот на администрацијата, не знам, мал процент, 5-10% на луѓе што не си ја вршат добро својата работа, за жал го носат целиот тој негативен набој на целиот јавен сектор, меѓутоа тоа е тоа што треба да се справиме и да го подобриме. Благодарам, Дамјан Мичевски, министер Манчевски, министер за информатичко општество и администрација. Завршуваме. Неделков, Сонг, Груевски, УПОС. Ова не ви е се едно сега од администрација во приватни фирми треба да се оди. Тој проект. Ве прашали некој нешто? Вклучени ли сте? Ајде завршуваме по една реченица. Јас имам информации од состаноците, односно од телата и органите на Конфедерацијата на слободни синдикати. Расправавме и носевме заклучоци во овој дел. Со скептицизам морам да кажам дека го ја прифативме оваа идеја, односно анализите... А наставници може да испаднат повисок број? Се намалува бројот на луѓе во Македонија, бегаат, остануваат наставници? Така е, така е. Меѓутоа, дали ќе биде тој вистински очекор направен што ќе задоволи потребите од двете страни, тоа е дискутабилно и дополнително треба анализа. Ама на која приватна фирма ќе му треба наставник, тоа е прашањето? Па добро, може да биде наставник, да речеме, по математика, може да биде наставник по... Не знам. Инженери може ли да. Така да, можна е, меѓутоа под кои услови, како и како би бил договорот, дали само 3 години ќе биде обврзан да го чува додека му државата... Обшири се ова нема да добиете 20-10% вие барате во јануари, они даваат во март, како беше, до крајот на годината они даваат во март. Не, во април. Април, да. Април, во мај практично, за еден месец се работи за... 1. јануари 2020 година нашето барање и поголем процент од 10%. Односно по-конкретен ќе бидам со 15% веројатно ќе се договориме. Турески? Па во делот на трансферот на вишот вработени од аспект на синдикатот кој ние го организираме. Ке вас нема вишок? Немаме вишок. По систематизациите кои ги имаме во институциите покажува дека треба уште поголем број на вработени. Значи, една класична јавна администрација број од негде околу 16.000 вработени. Така да верувам дека тој проблем ќе го немаме. Меѓутоа во нашиот дел, веројатно некои регулаторни тела, комисии кои се измислени вишок, тука ќе има намалување. Вие со ова, со преговорите, една реченица. Па, ова што го кажа министрот Манчевски, дај да подпишем колективен договор за ова што па, сме договориле. Значи, ние се договориме пред годишни одмори, имаме добра позиција во делот на правата, меѓутоа во делот на финансиите, како што се платите, како што е регресот за годишен одмор, како барање, јубилејните награди, дневници за службени патувања, абсурдно е да го пуште работникот на терен да финансира собствен джеп. Значи, за тоа не сме се договориле. И ние не можеме да подпишеме таков колективен договор, да имаме, да речеме, плюс еден ден за некој верски празник, еден ден за првачи и така натаму, тоа не се големи придобивки. Големите придобивки се каде што има пари.